Директоре, благодарам многу за поканата, директор на фондот. Чест да бидеме дел од една инфраструктура која што навистина личи на нормална базична инфраструктура за институции за третирање за пациенти за ментално здравје. Идејата во менаџментот секогаш и во пракса и во теорија вели имаме добри и лоши примери како се менаџира со институциите. Ние за среќа имаме во министерството и лош и добар пример, па може да компарираме и да пренасочуваме таму кај што треба да се подобри и да учиме од примерите кои што имаме можност да учиме. Ова е еден таков пример, кој што и директорите и министерството и сите институции треба да работиме заедно за да може и другите здравствени институции да одат по патот на веќе поставен од вас како институција за добро менаџирање и добро функционирање на оваа многу битна институција за нас како министерство, бидејќи овој тип на пациенти дефинитивно бара грижа, која што грижа исклучитво зависи од нас, колку ја пружиме и каков тип на инфраструктура правиме, бидејќи понекогаш не се свесни да бараат и не се свесни да не притискаат, се со цел да може да се подобрат условите. Вие знаете дека јас првата недела од кога станав министер, бев на една слична институција, која што за жал е далеку од ова што денеска го гледам и ценам дека за многу брзо време, заедно со наши сили, со вас како капацитети од човечка гледна точка и од менаџерски и од професионален аспект, ќе може да вложиме трудови и во другите слични институции да имаме приближно слична инфраструктура. Честитки за новиот објект и за реновирањето тука, внатрешно и надворешно од аспект на инфраструктура. Мене уште еднаш ми е задоволство да бидам дел од ваква инфраструктура, бидејќи како Министерство за здравство, знаете дека и како влада, пет клучни столбови за Министерството ни се, една од нив ни е и инфраструктурниот момент, кој што тука дефинитивно можеме јавно да кажеме дека ги задоволува сите, не само базични, туку оптимални услови за да може да се пружат таков тип на здравствени услуги. Уште еднаш честитки и за вработените и за менаџментот, и среќа за сите тие што се дел од овој екосистем и се надам дека ќе ги добиваат сите здравствени услуги кои што ги имате по ваш протокол. Благодарам уште еднаш. Благодарим. Благодарим.